Вкупно 331 сообраќајна несреќа се случиле минатата 2013 година на поширокото гостиварско подрачје. Тоа е за 34 помалку во споредба со 2012. Зголемен е бројот на несреќи кои завршиле со тешко повредени, а пет лица го загубиле животот. Сепак, најголемиот број биле само со материјална штета, која се проценува на околу 19 милиони денари. Најмногу од ланските несреќи се случиле на отворен пат, додека во населено место нивниот број изнесувал 139, со напомена дека сообраќајно најризични повторно биле градските улици, каде се случиле дури 109 несреќи. Значителен исто така е и бројот на сообраќајки на регионалните патишта, автопатот Тетово-Гостивар и магистралата Гостивар-Кичево. Најчести причини биле пребрзото возење, неправилното вршење дејствие, недржење страна и недржење растојание. Најкритични денови за несреќите биле сабота и недела во периодот од 15 до 22 часот. Најмногу несреќи регистрирани се во август, јануари и јули. Минатата година службениците на СВР Тетово полициско одделение за безбедност на патниот сообраќај Гостивар извршиле повеќе редовни и акциски контроли, изготвиле 1484 платни налози, 1609 покани за наплата на глоба и 2910 барања за поведување на прекршочни постапки.